Во гимназијата Љупчо Сантов успехот во првото полугодие во учебната 2014-2015 година генерално е подобар во споредба со изминатите години. Подобрување има и во поведението кое учениците од година во година го поправаат. Се помалку и бегаат од часови, зашто покажува намалениот број изостаноци, истакна директорот Лазар Димитриев. За 8% е подобар успехот на учениците и во Средното општинско училиште Гошо Викентиев во споредба со ланската година. Поведението е подобро и во ово училиште, а може да се пофали и во однос на бројот на изостаноци, кој споредбено со ланската година е за 10% подобар, информираше директорот на училиштето Димче Сребренов и додаде дека подобрувањето во тој дел се должи на постојаното применување методи на решавање на проблемот кој беше главен во изминатите години во ово училиште. Подобрувањето на успехот и поведението на учениците се должи и на советувањето на родителите, чии ученици имаат единици, што не се дисциплинирани и што отсутствуваат од настава подолг период. Педагошката служба во училиштата ги свикува на советување родителите на оние ученици кои имаат повеќе од 3 единици, ако имаат повеќе од 10 неоправдани или повеќе од 100 оправдани изостаноци, и ако се недисциплинирани, односно го нарушуваат мирот и редот во училиштето. Согласно Законот за средно образование, советувањата на родителите се задолжителни. Во спротивно, се соочуваат со казни од 200 до 700 евра.